На пролет наредната година се очекува продолжување на градежните работи на еден од најголемите храмови во Брегалничката епархија. Лоциран е во Делчево и посветен на светите браќа Кирил и Методи. И се надеваме на милоста Божја по застапништвото на светите Кирил и Методи, на кој што е посветен на сесловенските учители храмот, а исто така се заштитници на градот Делчево, дека набрзо ќе отпочне изградбата на храмот, ќе се покрие, ќе се стави фасадата, а понатаму ќе продолжи и до уредувањето, за да се приготви и за осветувањето, и со тоа Делчево ќе го има еден од најголемите и најубавите храмови во татковината наша. Ова, меѓу другото, денеска од Делчево го најави брегалничкиот митрополит, господин Иларион. Храмот во моментов е во состојба на карабина. Инаку, денеска Делчевци и останатите верници од православната исповед го чествуваат празникот Воведение на Пресвета Мајка Богородица. Овој празник е празник и пример за сите нас, посебно за родителите, како треба да ги воведуваат децата во Домот Божји, да ги воспитуваат и да ги поучуваат на Словото Божјо. По повод празникот, во Делчево се одржа света архиерейска божествена литургија, со која чиночествуваше митрополитот брегалнички господин Иларион.